2023 година се одбележуваат 30 години од физичкото непостоење на великанот Блаже Конески од Небрегово. Денеска сме тука на вториот споменик во Прилеп пред Домот на културата, а исто така има и делегација од управниот одбор на фондацијата Небрегово и други делегации пред споменикот на Ману. Значи во само двата споменици во цела Македонија денеска има организирано отворен част и за сите граѓани, на кои што ќе се спомне ликот и делото на Блаже Конески, за сите кои што го чествуваат и почитуваат неговиот лик и дело. Инаку, Блаже Конески е нашиот великан од Небрегово, кој што постојано го спомнуваме. Во последно време и спомен домот е многу посетуван од многу училишта, од многу делегации и сме навистина изненадени од таа посетеност, на што се должи тоа, најверојатно македонштината ни проработила конечно и ние сме многу среќни за тоа. Како музеј што спроведувате? Како музеј спроведуваме редовно проекти со ученици во самиот дом, спомен дом Блаже Конески, во кој што има работилници едукативни, има ликовни колони, има поетски колони, зборниците таму се објавуваат од фондацијата Небрегово. Денеска што се читаа песните од учениците и од Друштвото на писателите се наградените песни од последниот десеттиот зборник, Зборот на Конески. И ние се трудиме да бидиме во континуитет за да се зачува тој покас и патокас инспирација кон идните генерации што го оставил Блаже Конески. Како што самиот рекол дека единствената наша комплетна татковина е јазикот и ние тоа треба да го следиме како неговидни генерации. Значи, имаме ние декларација, која што е подпишана од последно декларација, каде што спомен домот е ставен на туристичката мапа на Република Македонија. Не само спомен домот, туку заедно и со Златоврв, со Трескавец, со спомен домот во Долна или на Пецијата Насоски. И таа декларација е подпишана од Завод и музеј Прилеп, од фондацијата Небрегово и туристичката агенција Војажер. Исто така имаме декларација каде што сите училишта треба да ја стават во програмата како редовна посета на учениците, како што тоа се случува пример во Германија, секој ученик треба да го посети споменикот на Гете, оној кој што го создал германскиот јазик. И тоа се практикува, не е, значи, во закон влезено, но сепак е како неформална декларација која што вистина треба да допри до, особено до директорите, тоа да го направат во нивните програми, да ги внесат тие активности, можат во слободни активности, во ученички, во дополнителни или во екскурзиите едноставно. Значи, ние веќе и последниве години тоа масовно го докажуваме. Како што рекол Блаже Конески, чујте македонци до таму ви јазикот, докаде што се говори македонскиот јазик. Значи, постојано тоа го повторуваме во домот на сите посетители, на сите ученици и тоа се практикува. Значи, последниве години интензивно се практикува и мислам дека сме на добар пат. Значи, еве сакам да спомнам уште една работа.
Блаже Конески во 48 година ја издал книгата по повод најновиот напад на нашиот јазик. Тоа покажува дека јазикот наш бил напаѓен уште тогаш. Во 2021 година, по повод 100 години од неговото раѓање, таа книга нарочно, намерно, фондацијата Небрегово на македонскиот јазик ја реиздаде, за да докажеме дека македонскиот јазик и денеска се напаѓа, но ние ќе си продолжиме по нашиот пат да си го браниме исто како што го правил тоа Блаже Конески. Заседа воча на мајкна зора, преголски пат, и кратов уход и отец зоне, а посреди обуван воча. Седом преголски тамна кустора, обедна жвеста, црна птица, писна на крадо сежаре, спитен из гората, по гризе камен за птиците, по стрела смртно од зите лица, градот бунто. И почну тажна без за сина, нема да престави татко во гради, и брат со мрачен лик ке умре, за да попиту мртвиот град. Не, стаја болка што срце кине, од нас да спрема кај машка град. Но клета мајка, како да трае, на клет на зимија, болка ја спи, шамија трна, брзи да таа, трча там, брзи да стаја, за тенот те брача, прсто ми дожде, Поти се прошладе, земни на режа, стражар и стражар, пицем на знање, ти му чути ти дарове. И ето таа, дотрча таму и замре на нив, ја заби мрак, но ако в очи нагла и падна, со срце мајка го позна страдна, го биде мртов сина си млад. Баба, љубовта на песни, моти ти ме глава, напишам песни, живот што значи. Затоа во многу книги, се уште со сјај зрачници.